Втора година поред во Штипската библиотека Гоце Делчев ќе се одржат серија активности во рамки на летната школа Библиоарт, и тоа во периодот од 10 до 21 јули. Се работи за авторски проект на библиотеката Гоце Делчев. Школата е отворена за сите млади кои имаат желба да научат повеќе за книжевноста, музиката и други уметности. Првото издание на овој проект на Штипската библиотека минатата година се цени како успешен. 54 учесници учествуваа во предавањата на 15-ти на предавачи. Овој пат на наше големо задоволство, бесплатната летна школа е поддржана од Министерството за култура на Република Македонија. За втор пат се вклучува во рамките на Штипското културно лето, што значи дека општината Штип заедно со градоначалникот и советот се уваат како поддржувачи на оваа школа. Исто така очекуваме 50 мина учесници. Школата ќе се реализира во периодот од 10 до 21 јули, значи вкупно 10 работни дена во периодот од 9 часот наутро до кај 12 часот напладне или 13 часот попладне. Годинава летната школа нуди побогата агенда на активности и тематски е побогата од лани. Ланската летна школа имаше содржини од областта на книжевноста, каде што се промовираше нашата македонска книжевност, потоа народната книжевност, шпанската, француската и слично. Исто така има содржини и од музиката, како што е пианизмот, исто така ќе има содржини од фолклорот, нашите традиции. Ова година ќе има и содржини од информатиката, потоа иновациите, а исто така планираме да одржиме и некои дебати. Заинтересираните кандидати за бесплатната летна школа може да го пријават своето учество во библиотеката Гоце Делчев во Штип.